Метеж, долги редици, непочитување на препораката за оддалеченост меѓу купувачите, гужва по касите и на тезгите, но и покачени цени на овошјето и зеленчукот. Ова беше денешната слика на градските пазари и маркети низ главниот град. Граѓаните беа во трка со времето да испазарат и да ги подготват резервите со храна за најдолгиот 85-часовен викенд карантин, кој го опфаќа и големиот празник Великден. За прв пат во историјата, овој христијански празник ќе се слави во потполна изолација. На градскиот пазар камерата на Алфа забележа повисоки цени од вообичаено, а и граѓаните не го одрекуваат истото. Од искуство може да кажам дека секога се покачуваат, меѓутоа, континуирано цените се покачуваат од кога сме самостални од 90-та наому, а стандардот е слаб. Значи, платите стагнираат постојано. До неќе беа красавици на 40, сега 80, 70, па друго не, што има. Ова Лукчево иста е туку нејдека. А што знам, има нешто подигнато, али ние тоа зиеме. Па мислам дека се за некој процент поскапи. Пред празниците што беа и сега поскапи се, да. Пазарджиите тврдат дека цените на овошјето и зеленчукот се покачени за мал процент. И тоа поради високите набавни цени за време на пандемијата со коронавирусот. Па за обично за празниците, обично се покачуваат малце цените. Реално се што покажува? Дека цената не доаѓа од пазарот. Цената доаѓа од наголема се кај што се набавува. Пример. Па квантарски фирми кои на убезуваат роба. Многу мал дел има овдека производители. Многу мал дел. Тие цени се занемарливи. Во смисла на поголема или помал. Иако се маца покачени цени. Поради празникот, да и поради ситуацијава. Утре, заутре, прекутре се система се затвора. Така да ќе видиме изолација. Поделено е мислењето помеѓу граѓаните дали цените се превисоки поради празниците кои ни предстојат или моменталната состојба која наметнува строги мерки за заштита од ширење на вирусот. Забележливо е дека дел од зеленчукот и овошјето во маркетите може да се најде за дупло помала цена, но и покрај тоа метежот на пазарите беше неизбежен.